Пред стартот на жетвата се очекуваат високи приноси кај пченицата. Поволните временски услови минатава есен и пролетта, која изобилуваше со дождови, ветуваат високи приноси пченица. Производителите очекуваат надпросечен род во однос на претходните години, особено од површините кај кои се употребени агротехнички мерки. Јачменот е 70 до 100% искласан, а пченицата е во фаза на интензивен раст. Класењето на раните сорти се очекува да заврши во наредните 15 дена. Сепак, лошите жетвени години придонесоа земјоделците да кренат раце од житариците, па површините под жито на ниво на држава се преполовени. Пред 20 години под пченица биле 120.000 до 140.000 хектари, а под јачмен 60 до 70.000 хектари. Есенва, пак, сеидбата се реализира на околу 70.000 хектари, од кои 40.000 со јачмен. Од друга страна, во источниот регион е забележано зголемување на интересот за одгледување на пченка и пченица. Во однос на 2011 година, површините под житни култури овде се зголемени за 8,28 на сто. Заради намалувањето на површините на државно ниво, учеството на ИПР во вкупното производство на житни култури на државно ниво се зголеми од 9,69 на 10,29 на сто.